Наскоро ќе започнат градежните активности за асфалтирање улици во селата Прибачево, Мојанци, Градовци, Долни Подлог, Горни Подлог и Тркање. Општина Кочани веќе го склучи договорот со изведувачот Копи Инжиниринг од Студеничани, пошто идната седмица се планира воведување во работите, соопштија од Оделението за уредување на градежно земјиште. Улиците се со должина од 100 до 190 метри и сите се со ширина од 3 метри, со веќе изведена водоводна и фекална канализација. За изградбата на овие улици се наменети 2 милиони 672 илјади денари од буџетот на Општина Кочани.